Почитувани, го поканувам господинот Горан Јовановски да ви се обрати. Повелете. Почитуван председателе, почитувани присутни, дами и господа, браќа и сестри. Моето обраќање ќе го започнам со говорот на Методеј Андонов Ченто. На Шаторов камен прилеп Илјанден 2 август 1940, прилагоден во 2020 година. За нашата слобода и правда само ние треба да се избориме. Не треба да веруваме на никого од страна. Нивните ветувања и поддршки се празни, затоа што не подкрепуваат, дури им требаме да ги остварат собствените интереси, а потоа ги забораваат. Ние треба да му покажеме на светот дека се уште ги немаме своите национални права, дека СДС се трудат да не одродат и од нас да направат грци и бугари. Застрашувачки како после 80 години, одговорот на Ченто, ние не успеавме да го убедиме светот за своите национални права. Живееме во време на СДС и нивното европско владење на правото, а тоа во мојот случај како административен службеник со 12 години работно искуство во јавниот сектор и 10 години работно искуство во приватниот сектор. Тоа значи континуирано омаловажување, закани, притисоци со кривични, дисциплински постапки само заради мојата национална, етничка, партиска припадност и социјален, односно активизам како синдикалец. Два пати ми изрекуваат отказ од работа затоа што сум го нарушил, замислете, собствениот углед. Ви нагласувам, сум го нарушил собствениот углед, заради тоа добивам два пати престанок на работен однос. Веднаш после изборите, без никаков основ, без правен акт, не ме враќаат на работа после мирување на работниот однос, само затоа што сум бил во кабинетот на дополнителниот заменик министер, кој што е предложен од ВМРО ДПМН. До пред 3 години во државната јавна администрација имаше 95% стручни и мотивирани службеници и само 5% неработници. Денес имаме 95% казнети, дискриминирани, омаловажени, условени, понижени и исплашени службеници. А замислете, 5% се привилегирани, нестручни, полуписмени, уништувачи на институции за кои 7 пати се менува законот за административни службеници, законот за вработени во јавниот сектор, само за да ги укинат критериумите стручност и компетентност. Дека сериозно му пристапуваат на реваншизмот, сада само со нивното европско владење на правото, 2 месеци не постапуваат по мојот предмет ниту еден инспекторат. Додека инспекцискиот совет, второстепени комисии, народен правобранител, невладин сектор и медиумите се само декор во новото хибридно општество во кое не можам да го остварам елементарното и ноторно право, правото од работен однос да се вратам после мирување. Замислете само доколку како реципроцитет и на ист начин се постапува во иднина и на сите избрани и именувани лица кои денес, после завршување на мандатот, да не можат да се вратат на предходните работни места и со месеци да бидат без плата, без здравствено осигурување и без никаков правен акт, едноставно да не ги примаат на работа и со едноставна изјава да им кажат: не доаѓајте на работа, вршите притисок. Браќа и сестри, стравот е страшен само за оние што му се плашат. Јас се борев за совршенство во делокругот на моето работење и ќе продолжам по тој пат, но денес како македонец од Македонија се борам за слобода и за правда. Народот е заблуден, заслепен и излажан. Нашите идеолошки предци лесно регрутирале нови борци за слобода, затоа што независно од условите за живот, на повикот за слободна Македонија веднаш пристапувале. Денес македонците ја игнорираат реалноста и поверуваат на ликови кои се прикажуваат како светци, а во суштина се волци крволочни. Затоа наша е обврската да ја обзнаниме вистината и реалноста и да ја пренесеме на секој граѓанин. Правда повеќе не постои. Ниту едно семејство не е излечено од сиромаштија, напротив, се зголемува сиромаштијата.
Бесплатно образование стана привилегија на богатите, а сиромашните се стигматизираат. Бизнисмените не го шират своето производство, се борат како да обезбедат средства за своите фиксни трошоци. Земјоделците повеќе пари ќе добијат ако ги зафати временска непогода, отколку да го продадат својот производ. Во здравството останаа само аплаузите, а во културата се борат за минимална или за просечна плата. Сплотени и силни, ќе го победиме злото. Ќе ја вратиме слободата, ќе ја вратиме на смевката и единствената грижа ќе ни биде како да бидеме совршени во работата која сме ја одбрале. Слобода и правда за Македонија. Браќи и сестри, јас сум Горан Јовановски, од тетово, ја сака Македонија. Да живее ВМРО-ДПМНЕ, да живее Македонија.